Благодарам Ненад за најавата. Почитувани пријатели, добро вечер. Се надевам дека се слушаме. Драги зборољупци, не знам како поинаку да ја наречам оваа убава публика. Дозволете ми најпрво моето излагање да го започнам со споделување на едно мое навистина интимно длабоко чувство на благодарност за можноста да зборувам за Капка или со Капка, жената која за мене е асоциација на една дивка женска нежност, ускладена со еден длабок, прониклив ум и громко перо. Така некако јас ја доживеав Капка низ романите. И навистина имам чувство дека вечерва овде во Буква испишуваме една убава августовска книжевна топла приказна со Капка Касабова, авторката чие име метафора е судбински поврзано со водата, како што вели Иглика во Граница, името ти е Капка, ти има страст кон водата. А Капка во романот Кон езерото на едно место вели: секогаш кога ќе влезе во вода, чувствував радост. Чувствата и спомените исчезнуваа, остануваше само мигот и тоа беше доволно. И да, човекот е создаден од вода, зачнате во неа расте и на крајот трошно се губи или не мора да се губи, едноставно се слева со неа до некоја вечност. Капка го започнува незиното, а јас го започнав моето патешествие читајќи ја неа со романот Кон езерото, со наум да ги запише приказните на луѓето од земјата на незината баба, приказни кои буквално како кондензирани капки се слеваат назад кон земјата, а таа жедно ги пие, ги собира во своите процепи. Капка се враќа на Балканот, како што самата вели, таа е дете на една уникатна, единствена, космополитска цивилизација која што за жал е преполна со противречности. Балканот тоа сме ние, вели баба Анастасија во романот на Капка. Балканот како една општочовечка болка и судбина, Балканот како душа заробена во телото на историјата, тело постојано силувано од посилните, но и Балканот како место на крајпатни чешми, лековити, толку издашни, толку даровити. Во романот Граница на едно место вели: најблиската представа за ајазмата, односно за чешмата, значи гостопримство без домаќин или Балкан без граници. И веројатно приказните за Балканот најубаво знаат да ги раскажат раселените, разделените, оние кои што можеле да бидат и од едната и од другата страна на границата. Знаат најубаво да ги раскажат оние родени во еден дом со едно срце, но за жал преселени од другата страна на границата во друг дом со половина срце. Оти знаете, откорнувањето од домот е всушност откорнување од самиот себе. Тоа е како свлекување на кожата и неизино положување на врз телото на земјата. Земјата како создателка, како хранителка, буквално кожата како еден жртвен подарок токму на таа земја, од која што човекот бара понекогаш да се услиши веројатно или не знам, да им прости на сите оние кои што буквално со крв насилно исцртувале граници, а место меги оставале куп човечки коски. И токму во срцето на тој зелен шумовит Балкан, на тие шумовити планини, место кое што за жал светот го наблюдува како нешто примитивно, варварско, туѓо, токму тука се вкотвило најстарото езеро, Охридското езеро. Од другата страна Преспанското, а меѓу нив како природна граница стои планината Галичица. Под неа пак сите оние
реки, крвотоци кои што ги хранат двете езера со вода. Границата всушност е она линија на раскинување на телото на земјата. Говориме за политичките граници кои што се буквално насилно исцртани. Тоа е тој длабок повлечен рез кој што остава длабок трак. И знаете, границата е универзален символ. Не е важно дали таа е помеѓу Бугарија, Грција и Турција. Дали тоа е граница меѓу Македонија и Бугарија. Дали тоа е границата помеѓу Албанија, Македонија и Грција. Воопшто не е важно. Говориме за еден универзален символ на поделбите. Заради тоа што самата граница остава трагични човечки судбини од едната и од другата страна. Како што вели во Конезерото, ние сме едно семејство, не можеш да не делиш со една црта. Но за жал токму таа црта станува и отвора длабок процеп. Оти знаете, само пред границата човекот се чувствува мал, се чувствува толку невидлив, едноставно се смалува дури до невидливост. Тоа го знаеме кога стоиме, кога чекаме на граница. И имаме некакво потајно чувство како да сакаме само да ја прелетаме, да ја поминеме од другата страна. Знаете како во приказните, да влезам во срцето на птица, па таа да ме пренесе од другата страна и да го освојам тој предел кој што треба да го поминам. И токму од тука тргнуваат книжевните расткајувања на темите во романите на Капка, теми за границите, поделбите, преселбите, разделбите. Романите Конезерото и Граница јас ги прочитав како еден своевиден личен протест на авторката баш против политичките граници, чие што поставување низ историјата создавало прототипови на победници и победени, создавало надмоки на посилниот или чувство на надмоки на посилниот над послабиот. Некаква ирационална потреба за асимилации, бришења, не знам, замолкнување и така натаму. И многу е интересно дека низ нејзините романи се исчитува една, тоа е термин на Капка сега што ќе го употребам, психогеографија во душите на ликовите. Заради тоа што тоа се ликови кои што се потомци на оние кои што ја доживеале големата колективна траума на разделбите, на поделбите и на буквално на раскинувањата на семејствата на милиони парчиња. И трансграничните места всушност се незината голема книжевна преокупација и таа свесно им се навраќа на тие приказни за да ги некако да ги распрета веројатно закопаните приказни од минатото кои што за жал се уште чуваат живи рецидиви во сегашноста која што ја живееме. И токму од балканските приказни Капка создава свој мал микросвет на приказни во кои што приказни кои што природно гравитираат кон границата, кон езерото. Но тоа не се само приказни, тоа се судбини на луѓе со кои што таа се среќава, разговара. И всушност, враќајќи се назад кон езерото, таа се враќа за да го открие, како што вели, животниот пејсаж на мајка си, односно на родот од мајчина страна. Езерото како архетип, езерото како жива вода, односно како некоја постојана солза во окото на земјата. Знаете, дури окото солзи човекот е жив, веројатно и затоа езерото ги надживеало и ќе ги надживее сите наши мали трошности. И имам чувство дека тоа се едни мали истории кои што биле потопени на дното на езерото, сега испливуваат години подоцна и стануваат приказни во кои што се испреплетени судбините на многумина страдалници кои што имаат една единствена преживеана болка, односно болката на разделбата. И патувањето кон езерото е патување назад кон изворот на болката, односно кон местото на кое започнува приказната за семејството и неговата судбина.
приказните таа ги слуша, имам чувство дека Капка е неверојатен слушател, ги слуша приказните на луѓето, како да ги одживува, одново да ги преживува заедно со нив, ги запишува, а јас пак додека ги читав имав чувство дека тоа се некои приказни на луѓе, на ликови кои што како да доаѓаат од некој претходен живот, од времето кога не постоеле границите, кога човекот од каде и да тргнал, секогаш стигнувал до самиот себе. И границата ја доживеав како скршено огледало. Знаете, кога огледалото се крши, тогаш имате пред вас милиони мали делчиња кои што се обидувате некако да ги склопите. Така ми се и приказните на луѓето со кои што се среќава Капка, слични баш на огледални судбини, прекршени најмалку на 2 парчиња, а може да бидат и јадници. И за жал бремето на историјата жените го понеле не само на своите плеки, туку и во своите утроби, носејќи пород зачнат од едната страна на границата, буквално со едно срце, роден или донесен на свет од другата страна на границата, како да е со 2 срца. Судбините на мајките, судбините на ќерките, болката на семејствата кои што ја преживеале таа трансгранична траума и сеќавањата за неја, за Капка се некаков духовен стремеш да се врати назад, да им отиде во пресред, да ги слушне одново и на крајот да ги запише. За мене е навистина раскошен раскажувач, еден прониклив ум, како да е постојано будна над историските случувања во минатото, но и денес. И овие 2 романа, говорам за Конезерото и Граница, ги доживеав како романи за потрагата на човекот по смислата на постоењето надвор од границите, а длабоко до изворите на големата вода од која што и во која што веројатно сите сме зачнати. И Капка заминува од домот, му станува дете на светот и на истиот тој свет му ги раскажува своите приказни, видени, доживеани. Навистина многу длабоко. Многу сум среќна што овие 2 романа се преведени на македонски јазик, како што спомна Ненад, следните 2 исто така, се надеваме. И кога во последното интервју што го правевме со Капка, не објавено се уште за списанието Зенит, ја прашав за преводот, таа ми кажа, ни одговори, вели, важно е за еден книжевен превод да ја продолжи музиката на оригиналот, но со друг оркестар. И затоа на крајот ќе ми дозволите од моето излагање, сосема кратко, еден тон или една партитура од токму од таа музика. Струјата ме понесе во спокојната топлина на езерото. Запливав навнатре. Водата беше толку тенка, едва ја чувствував на мојата кожа. Планини нараснале од сите страни, скапени во црвеното зајдисонце. Ги знаев нивните врвови и нивните изли долини. Минатото и идното исчезнаа. Забележав кожа на водна змија во водата. Плуташе како прозрачна, како призрак на змија. Колку подалеку пливав, толку повеќе чувствував дека летам и толку повеќе олеснуваше се околу мене. На крајот се завртев, зашто сакав ноќта да ме затекне далеку од брегот и запливав назад кон плажата. Се е едно. Да не заборавиме, никому да не му дозволиме да не раздели со граници. Нашата трагедија е токму во враговното разделување. Започнува како состојба на умот, а завршува како судбина. Тоа е трагедијата на нашето семејство од народи што газат по овој божествен полуостров, ова прекрасно распослана земја. Газат како армија од ослепени војници од пред 1000 години во потрага по место за одмор. Дозволете им да се одморат. Простете им. Простете ми и мене, простете ни. Стравот не прави луди и меланхолични. А изворот е тука сето ова време. Сите можности се собрани во едно се уште. Она што се бара од тебе е да престанеш да се спротивставуваш.
Влези храбро некоја вечер во септември, кога небото е црвено како во Африка, а езерото би можело да биде Танганјика. Тоа е истото езеро. Влези храбро во него, ослободи се од товарот што го влечеш со векови поред. Претвори се во што било друго. Во пастрмка, во јагула, во некого од предците, се уште дете, едно со водата, а се уште неспремно да го направи неопходното. Кој ќе те отведе до твоето раѓање, до личноста за која ќе поверуваш дека е твојата, на крајот од водата, изворот што се обновува себе си секоја секунда, како што се втурнува во екстаза кон езерото. И благодарам.